Почитувани соборци, признание за тоа што го правите во целиот овој период. Го правите она вистинското што му е потребно и на Македонија и на овој народ. И после толку протести и после толку енергија потрошена во оваа година и нешто наназад, освоивме многу битки. Пукна бетонот на ВМРО ДПМН, пукна бетонот на Никола Груевски по сите основи. Затоа ќе издржиме до крај, затоа аболицијата не се повече, затоа има фер, слободни и демократски избори, затоа медиите ќе бидат слободни, а институциите независни. Почитувани граѓани, кога си овде пред сите вас, мислам дека е редно да се каже секој лично зошто протестира. Протестирам затоа што имаме заробени институции, затоа што имаме милиарди евра изнесени од државата, затоа што имаме ненормално задолжување на државата во периодот, затоа што имаме медиумски мрак, затоа што имаме поклопено судство, затоа што имаме уценети земјоделци, починети директори, доктори, професори, затоа што универзитетите немат автономија, затоа што народот нема слобода. Почитувани, протестирам затоа што не сакам во мојата земја изборите да се спроведуваат со полиција, изборите да се спроведуваат со шамари, изборите да се спроведуваат на начин како што слушнавме во проектот Вистината за Македонија. Со ендек, со насилство, со вандализам, со криење на убиства, изборите да се спроведуваат со динамит, со рекети, со инспекции. Не сакам таква земја и затоа се бориме за правда, за слобода и за демократија. Не сакам земја во која што направија дека е нормално борците за слобода да бидат во притвор, а криминалците да бидат на слобода. Во која не видите граѓани осудени за по 5 евра да бидат во затвор, а политичарите да бидат помилувани. Е, таква земја не сакаме и затоа се бориме против оваа банда. Почитувани граѓани, за жал или за среќа, 6 месеци бев дел од узурпираните институции на Никола Груевски. Уште повеќе за жал бев дел од едно министерство кое што тоне во криминал, тоне во злоупотреби на сите државни ресурси со кои што располагаме. Видовме со документи и со аргументи како фалсификуваат договори, како ги злоупотребуваат парите на граѓаните, како парите наместо кај земјоделците одат кај медиумите блиски на Никола Груевски, како земјиштето и пасиштата наместо кај луѓето кои што екзистираат од таа работа одат кај новинари кои што грамотуваат за власта. Видовме дека нити ги е жал, нити се секира за здравјето на животните, а камоли за здравјето на граѓаните кои што го доведоа во прашање. Бев дел од едно министерство во кое што го разоткривме целиот криминал, сите нивни злоупотреби, сите малверзации. Но бидете сигурни дека за тоа што го направивме, за тоа што го обелоденивме, ќе одговараат и парите ќе ги вратат назад и во Македонија, и парите ќе ги вратат назад на граѓаните. Тоа беше нашата обврска. Меѓутоа, почитувани граѓани, тоа што бевме во Министерството не беше залудно. Покажавме дека со напорна работа, со деноветна работа, со многу труд и енергија и без селективност, дали некој се вика Орце Камчев или е газда на медиуми, дали е некој близок на фамилијата, дали некој работува за фамилијата. Не ме интересираше за кого станува збор, затоа што не должиме на никому поединец
безкомпромисно. Должиме единствено на овој народ, должиме да го ослободиме, да се избориме за правда, за демократија, за вистинските вредности. Со неселективна и со безкомпромисна борба против корупцијата. Токму овие генерации ќе остварат и ќе освојат оваа битка. Затоа Никола Груевски доаѓа време токму на граѓаните, време на генерации со кои што договор нема, генерации со кои што пазар нема. Затоа ќе мора да одговараш и ти и целото криминално сдружение од името на сериозни кривични дела. Оставка! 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 Почитувани граѓани, ако претедна година некои работи беа незамисливи, и да има нова влада, и да има ново обвинителство, и да паднат оставки, и Груевски да не е премиер, и многу други работи кои што ги направивме заедно сите граѓаните. Денес се реалност. Денес покажавме дека со цврста волја, со решеност, само тогаш кога ќе има услови за фер, слободни и демократски избори, само тогаш и ќе има избори. Денес, почитувани граѓани, од Никола Груевски, од Сашо Мијалков и од криминалната банда во и затоа до крај ниту ќе попуштиме, ниту ќе отстапиме. Доаѓа време во кое што безкомпромисно државата ќе се бори против корупцијата. Време во кое што граѓаните ќе имаат демократска влада која што ќе одговара и која што ќе биде контролирана од граѓаните. Доаѓа време на корените, на сеопфатни реформи. Доаѓа време на честните, на одговорните, на искрените. Затоа што и не сме само ние тука, туку да ги пренесам и сите поздрави, и сите честитки од илјадници млади луѓе кои што го поддржуваат и овој начин на работа, кои што ги поддржуваат и протестите и шарената револуција, а се сега токму поради Никола Груевски надвор на државата. И тие секојдневно се приклучуваат. Затоа имаме света обврска, честно, одговорно, искрено да се избориме за овие вредности, за слободата, за правдата и за демократијата. А подоцна да бидеме одговорни пред овој народ, да спроведеме реформи кои што Македонија ќе ја направат слободна, демократска, напредна земја. Но за дотогаш, како и што до сега за се што се изборивме и сега ќе се избориме и за целосно помлекување на аболицијата и за целосно прочистување на избирачкиот список, затоа што не сакам да живеам во земја која што нема способност да се избори самата себе. Но и имаме слободни медиуми, имаме независни институции. Да живее Македонија!